И јас сум умно дете. Сезона 2. Добре дојдовте на Мисли поинаку со умно дете. Епизода 1. Ова уште и го нарекуваме Think Outside the Box, каде што размислуваме креативно и поинаку. Има со цел да ни донесе забава, фантазија и креативност. Правило. На што ве потсетува формата? Што би сакале да нацртате внатре? Или поинаку? Прво, ќе разгледаме оваа форма. Која е оваа форма? Знаете веќе, нели? Тоа е квадрат. Што би сакале да нацртаме внатре или околу? А може и да го заротирате. Еве, на пример, може играта X0. Или пак може еден подарок, една машничка, линии и да го обоите. Може и една бисквита, заоблени краеви и точки на бисквитата. Што друго би нацртале? Може и маче во квадрат, нели? Уши, очи, носе, уста и мустаки. Еве, може да нацртаме и книжарница. Мал кров, мал излог, врата и име на продавницата. Може да нацртаме и продавница за играчки. Излог со играчки, бомбони и еден робот пред продавницата. Може да нацртаме и продавница за сладолед. Една каса и многу сладолед. Може да нацртаме и телевизор. Пуштаме нешто на телевизија, ставаме антена и едно постолје. Може да нацртаме и кутија. Додатно додаваме перспектива и неколку линии на кутијата. Може да нацртаме и еден тепих. Ставаме реси на крајот од квадратот и украсуваме со геометриски форми по избор. А, може да нацртаме и еден куфер. Ставаме тркалца и рачка одозгора. Ај секако, сигурно се сетивте да нацртате една куќа. Со една врата, со два или три прозорци и еден кров во форма на триаголник. Што друго се сетивте вие да нацртате? Може би една градина? Или пак некое уметничко дело во сите бои? Пишете ни на умно.дете.контакт на Gmail што сакате Умно дете да ви претстави. Ви благодарам што го следите Умно дете. Чао!